Во Македонија во последно време сѐ повеќе се говори за агрохемискиот калкулатор. Се работи за нова апликација на мобилни телефони и уреди која може да придонесе да ја одберете вистинската почва и соодветно да ја ѓубрите со соодветните агрохемиски потребни ѓубрива за 25 култури, колку би можела оваа апликација да задоволува. Оваа апликација нуди можност за пресметување всушност на потребите од азот, фосфор и калиум за различни растителни култури со цел да се постигне посакуваниот поголем и поквалитетен принос. За да може да се користи апликацијата, треба да имате претходно направено агрохемиска анализа на почвен примерок од вашата површина за содржината на азот, лесно достапниот фосфор и лесно достапниот калиум во репрезентативен почвен примерок, за да се знаат висината и реалните очекувања на приноси од дадена растителна култура одгледувана во специфични агрогеолошки, односно еколошки услови. Како резултат на користењето на овој калкулатор, се добива информација за количината на азот, фосфор и калиум, што треба да се аплицира на вашата површина, на местото каде што вие ја одгледувате вашата површина или култура за постигнување на саканиот принос. Врз основа на добиената информација за количината на потребни хранливи материи, може да се направат комбинација од различни видови на вештачки органски ѓубрива, преку кои културата ќе ги добие потребните количини на азот, фосфор и калиум. Инаку, овој калкулатор се користи исклучително за некомерцијални цели и на сопствена одговорност на корисникот. Во втората половина на месец март во Кавадарци се одржа едно советување, една јавна презентација, дисеминација на овој агрохемиски калкулатор за стручњаците од општина Кавадарци со цел да се доближи до нив. Еве што компетентните изјавуваат за него. Во рамките на овој проект, јас бев дел од тимот на проектот за изработување на повеќе активности, меѓу кои и изработка на агрохемиски калкулатор, со кој што земјоделците, агрономите, хобистите дури, кои што од хоби се занимаваат со земјоделство, имаат конечно една алатка која што е многу практична и која што може да ја користат во секојдневното практикување на земјоделство, а тоа е агрохемискиот калкулатор. Агрохемискиот калкулатор е апликација која што ја симнуваат сите кои што имаат Android телефони, може да ја симнат од Google Play и да ја инсталираат на својот мобилен телефон. Имаме во алатката 25 култури, главно полјоделски, градинарски култури, кои што се најинтересни за Република Македонија. Еве, во процедура е изработка и за винова лоза и за различни овошни насади. Значи, тоа е една база која што постојано се апдејтува. За сега имаме 25 култури. Што значи агрохемиски калкулатор? Тоа значи дека бирате култура која што сакате да ја посадите, посеете или е постојана култура од паѓачка листа, бирате претходна култура доколку има и доколку е различна од планираната култура и внесувате податоци за лесно достапен фосфор и лесно достапен калиум, кои што мора да ги имате како резултат на лабораториска анализа на почвен примерок. За жал, иако сме 21 век, иако имаме, еве, земјоделски факултети во регионот на Кавадарци, во Струмица, во Штип, во сите поголеми аграрни региони во државата, земјоделците сѐ уште ѓубрат базирано на искуство и базирано на тоа што го научиле од своите родители или од комшиите и слично. Модерното земјоделско производство подразбира ѓубрење на база на лабораториски анализи. Значи, за да имате вие добар, висок принос, принос за кој што сортата е способна да го даде, ѓубривата мора да се дават врз основа на агрохемиски анализи. Целта на овој калкулатор е на луѓето да им се приближи начинот за пресметка на потребните количини на хранливи материи, односно кога од лабораторија ќе добиете информации за колку вашата почва содржи од азот, фосфор и калиум, и кога тие вредности ќе ги внесете во калкулаторот, калкулаторот ви дава колку азот, фосфор или калиум во лесно достапни форми треба да ги аплицирате на вашата култура за постигнување на одреден принос.